Драги гледачи, добро утро. 8 ноември се одбележува како светски ден на радиологија, па токму затоа денеска дојдовме во Жан Митрев да проговориме малку повеќе на оваа тема и да дознаеме нешто повеќе за оваа област во медицината, нешто повеќе за радиологијата. Многу повеќе на оваа тема денеска ќе зборувам со доктор Лидија Велјановска Кириџиевска. Докторке, добро утро, ви благодарам. Дојдовте. Така. Како што кажав, 8 ноември светски ден на радиологијата се одбележува насекаде во светот, но ќе се одбележува и во вашата болница. Но најпрво би сакала да ги запознаеме нашите гледачи за каква гранка или каква област во медицината зборуваме, што всушност представува радиологија и што можеме преку неа да дознаеме. Така е. Значи, радиологијата е една од најпрогресивните медицински гранки, која што континуирано се осовременува и избогатува со различни диагностички методи, благодарение на откривањето почетно на ренгенските зраци далечната 1895 година од господинот Вилхелм Ренген, како што испомнавте, денот е 18.11. И тоа е ден кога треба да се подсетиме на настанувањето на оваа област, бидејќи на база на ренгенските зраци, всушност се овозможува да го видиме невидливото во човековото тело, условно кажано. И на база на ренгенските зраци се развиваат бројни методи, како ренген апаратите, мамографските апарати, ангиографските апарати и компјутеризираната томографија. Меѓутоа, медицината не завршува тука, се разбира во посовремениот свет. Имаме и методи кои не се на база на ренген зраци, како ултразвукот и магнетната резонанца. Сите овие, велиме имиджинг модалитети, овозможуваат едно прецизно, детално откривање на бројни човекови состојби и детектирање на различни заболувања во различни системи од човековото тело. Е, сега овој ден, зашто велиме интернационален ден, треба да кажеме дека, да подсетиме дека радиологијата има една витална улога во диагностиката, но во одредени случаи и во третман, и да кажеме за одредени бенефити, ќе споменам само неколку во интерес на времето. Значи, бројни од нашите радиолошки методи се користат во скрининг програми, како што знаете, сега е и месец против ракот на дојката, па мамографијата ја користиме во рано откривање на ракот на дојката, но исто така постојат и различни програми, например за рано откривање на ракот на белите дробови, каде што често пати се користи нискодозен преглед со компјутеризирана томографија кај високоризична група на пациенти. Некои од бенефитите што популарно би биле интересни е тоа што со нашите методи, како на пример компјутеризираната томографија, можеме да дадеме еден 3D приказ во боја на одредени органи од човековото тело или системи од човековото тело, но исто така со нашите методи даваме основа за изработка на 3D модели, кои што понатаму ќе помогнат на останатите колеги од другите гранки, како хирурзите или некои интервентни кастролози, ентеролози и така натаму, кои што овие 3D модели и 3D реконструкции ќе им помогнат за детално планирање на нивните интервенции и операции, со тоа ќе се скрати и времето на нивното трајање. Да не заборавиме дека магнетната резонанца допринесе и такако во анализа на состојбите во мускулоскелетниот систем, во неврологијата, но и во кардиологијата. Последните неколку години магнетната резонанца е единствената која што може да детектира типот и процентот на оштетување на срцевиот мускул, што направи и отвори едни сосема нови видици во третманот на срцевите заболувања во кардиологијата. Можеме да броиме многу понатаму, да не заборавиме интервентната радиологија, каде што со ултразвукот или компјутеризираната томографија се изведуваат процедури за земање примерок од веќе откриени тумори, како биопсии. Потоа да не заборавиме ангиографската интервентна радиологија, која што овозможува детекција на различни заболувања, на различни крвни садови од човековото тело,
но исто така низ годините постои опција и за третман со овие методи, односно поставување на различни стентови, протези, импланти во различни крвни садови од човековото тело, но исто така и апликација на лекови во онколошката или невролошката област. Како што гледате, радиологијата е една модерна, современа гранка, која што има бројни радиолошки методи со бројни можности за рана детекција, современа прецизна детекција, безбедна за пациентите, но во одредени ситуации и третирање на пациентите. Да не заборавиме дека во последните години голем дел е и вештачката интелигенција кај нас во радиологијата, како и во сите други области, бидејќи овозможува одлична анализа и рана детекција на одредени состојби, со што ја олеснува работата на радиолозите. Но за сите овие методи, да не ја заборавиме да подсетиме улогата на радиолошките технолози, кои што се задолжени за правилно и безбедно снимање на пациентите. Значи, на Интернационалниот ден на радиологијата треба да се подсетиме дека тоа е наука која што има витална улога во диагностика, во одредени случаи и во третман на различни заболувања, и како што ние велиме, е очите на медицината. И ние радиолозите, заедно со колегите од другите гранки, преку мултидисциплинарен пристап, допринесуваме за ефективен и квалитетен индивидуален менеджмент на пациентите. Така, навистина многу баво објаснивте и уште еднаш дадовте на значење на вашата професија и оваа гранка. Би сакала на самиот крај да ни кажете дали има интерес кај младите луѓе да се определуваат баш за радиологија од вашето досегашно искуство. Што мислите? Па да, се разбира, ние соработуваме и со студенти, и со специализанти. Се поатрактивна е радиологијата, токму ради вештачката интелигенција, токму ради тоа што ние имаме голем дел од денот во дигитална обработка, поминуваме на информациите кои ги добиваме, токму ради овие 3D реконструкции, можноста за 3D модели, но исто така голем дел од колегите покажуваат голем интерес поради можноста за интервентната радиологија, која рапидно се развива и овозможува освен диагностика и третман кај различни заболувања. Ви благодарам многу што одвоивте денеска време да го одбележиме на некој начин овој ден и да дадеме на значење за виталната улога на радиологијата во медицината. Ви благодарам, доктор. Благодарам и вам.